Zdravo na site, goleb pozdrav od mene do site ljubitelji na astrologijete i na astropsihologijete. Dobro dojdobte site na moj kanal Astrologija Plus. Deneska je 24. dekembri 2021. godina. Deneska je mnogo specijalan den. Deneska je Božik. Na site što slavac srekni ubavi denovi. A сега, što se slučува во нашиот универзум на денешен ден? Така што рековме, денеска е very special day. Денеска имаме една голема квадратуа. Значи, последната квадратуа измеѓу Уранус и Сатурн. Денеска се случува тоа, они се имат една екзактна квадратуа. Ако сакате да видите, еве ви е наталната карта од денешниот ден. И оваа црвена линија што се наоѓа тука, доле, еве, тука е таа линија, таа измеѓу Уранус и Сатурн, значи они имаат една екзактна трета квадратуа оваа година, значи има во оваа година 3, ова е последната и секогаш дека оваа последната ќе биде многу интензивна. Што значи тоа е една квадратуа во астрологијата? Една квадратуа е сигурно дека многу неповолен аспект. Тоа значи тие двете планети измеѓу себе не се обажаваат. Оре, тако сте спремни, имате малце време, послушнате го ова видео до крајот и ќе да знаете сигурно многу интересни работи за ова случка денеска на 24.12. на ова последна квадратуа измеѓу Уранус и Сатурн. Значи, они не пратат веќе целата година, а овој пат е последен пат и многу интензивен. Сакам сега малце да ви објаснам уште еднаш кој е Сатурн, кој е Уранус, каде се наоѓаат сега моментално и што тоа све значи. Океј, да почнеме од почетокот. Уранус е планетата која е оддалечена од Сонцето 2,9 милијарди километри. Планетата Уранус е откриена на 13 март 1781 година. Името Уранус е добиено од грчкиот бог Уранус. Значи, кој бил Уранус? Уранус бил богот на небото. Он бил богот на сите други богови. Значи, он бил the big boss. Мислел дека он тоа е така. Сега Уранус во грчката митологија има многу деца. Неговата жена Гаија била неговата жена и затоа што он многу имал деца, и тука што е специјално да се знае, он не ги обожава своите деца. И сите ги криел под земјата и не им давал да проживеат или па ги враќал во стомакот на мајката назад. Сега еден син по името Кронос, а Кронос е уствари Сатурн, добива една порака од својата мајка Гаија и она му вика: сега ти мораш нешто да направиш за да ги спасиш сите други деца, сите твои браќа, сестри. Мораш нешто да му направиш на Уранус, затоа што он и понатаме тоа така ќе го прави. И што прави сега Кронос, значи Сатурн? Он го кастрира својот татко и неговите генитали ги фрла во водата. Секако можете да видите дека Уранус и Кронос се во грчката митологија татко и син, кои што исто така не се обожавале. Значи, Уранус не ги обожава своите деца и сега се враќа кармата назад. Уранус му рекол на Сатурн: ако ти тоа нешто мене ми направиш, тебе истото ќе ти се врати назад. Тоа значи кармата се враќа назад. И што се случува? Па како што рекол и така тоа се случувало.
Кога Кронос понатаму има исто така многу деца. Овие богови имале многу деца. Браво. Исто така и он своите деца така ги не им дозволувал да живеат. Меѓутоа, еден негов син бил и Јупитер. И сега Јупитер е богот на правдата и он тоа се борел за правдата и рекол, мене тоа нема да ми се случи, татко Кронос. Сега јас тебе ќе те казнам и ќе те праќам да живееш сам во еден остров. Значи, сепак тука он го акцептира својот татко, го почитува својот татко, али на крајот го остава сам да живее. Значи, сите тие фигури имаме тука. Го имаме Уранус, Сатурн и Јупитер. И сите овие легенди во митологијата имаат многу голема улога, а и сега во оваа ситуација каде што се наоѓаме, овие 3 планети имаат огромна улога и влијание врз нас, врз нашиот живот. Сега уште нешто, ако сите овие планети сега на астролошки гледано ги гледаме, само тоа да ви го објаснам сега, идеме во астропсихологијата. Уранус е планета која што е владар на знакот Водолија. А Сатурн е исто така една планета која што е владар на знакот Водолија. Сатурн се наоѓа сега во знакот Бик и ќе остане таму уште 5-6 години. Сатурн се наоѓа моментално во знакот во Водолија, значи тоа се наоѓа он во својот втор домицил. И сега они прават до небото една квадратуа, тоа значи некој неповолен аспект. Значи, они двајцата сега се карат, не се сакат. Исто тоа како и во митологијата, така и моментално во универзумот, они сега имаат една квадратуа. Значи, они сега не се поднесуваат. Уранус е една планета која што стои за револуција. Ако можете да се сетите на француската револуција, Уранус е една планета која сака слободата, која не ги прати правилата, она не ги сака правилата, за неа не постојат правила. Она сака слободно да живее и прави големи промени, значи Уранус донесува големи промени. Сега на тие што се во знакот бикови, сега биковите вие ќе доживеате, значи револуција, тоа ќе ви биде нешто огромно. Јас знам дека биковите не ги обожаваат тие промени, али така универзумот сигурно сака да ве донесе до една друга врста на ниво и тоа е сигурно за вас добро. Значи, што може да очекуваат биковите? Исто тоа да знаете дека планетата Земја исто се наоѓа во знакот Бик. Сега, ако гледаме дека и Уранус е сега владар на знакот Бик, или не е владар, нега сега се наоѓа таму, значи дека нашата планета Земја ќе добие една огромна, ќе се преврти нешто. Значи, тука све нешто ќе се измени. Тука имаме доста време за тоа комплетна револуција, комплетна промена на нашата планета Земја ќе се деси, можда ќе ни треба малце доста време. Ја претпоставам дека тоа може да се деси 2030 година. Имаме уште малце време. Ајде да речеме за едно 10 години. Сигурно тогаш би живееле, да сме сите до тогаш здрави и живи, ќе живееме сигурно. Ќе имаме нашата планета Земја сосема другшија.
Значи, што можеме? Значи, нашата планета Земја ќе се измени, ќе доживе големи промени и измени, а исто така и знакот бик. Значи, бикови, што може да ве очекува вас? Па, големи промени. Еве, например, да ви дадам еден пример. Банален пример. Ако живеете во еден брак, ајде речеме 30 години, 40 години, супер, браво, честитки. Како го правите тоа? Значи сега, ако нешто не е во ред, Уранос тоа ќе го уништи, ама практично се ослободува, бега од тоа. Како вие тоа ќе успеете, не знам, Уранос ќе ве натера тоа да го направите, ќе бидете може несвесни од таа ситуација. И тоа е тоа што може да се деси на биковите. Тоа е само еден пример, тоа не значи дека може да се случи. Во ред? Идеме понатаму нешто да опишеме, малку да го опишеме Сатурн. Сатурн е неговиот син во грчката митологија. Сатурн има сосема друга улога. Сатурн е исто така и кармата. Не само кармата, Сатурн сака да дава закон, сака структура да ти даде. Нашиот голем учител во астрологија исто така стои за политиката. Сега Сатурн се наоѓа во знакот Водолија, во ствари во неговиот знак, во неговиот домицил. Водолијата стои, ја представува народот, представува една организација. Сега, ако го споиме тоа со Сатурн, во Водолијата, што можеме да кажеме дека Сатурн става стоп граница на народот. И што се случува сега? Од една страна, не можеме ништо да правиме, ние сме затворени. Сатурн ни вика не. Значи, тоа не само кармата, не само што става граница, него тоа е нашата политика. Исто тука можеме да ја видиме и политиката. Сатурн стои за политиката. И што се случува сега? Па драма се случува, катастрофа. Тоа е една врста психолошка борба. Тоа се случува сега. Сатурн квадрат Уранус се вика една психолошка борба на народот. Во ред, ме сваќате, психолошка борба на народот. Сатурн во Водолијата го блокира народот, го стопира народот, му става граница, не смете ова, не смете она. Од друга страна Уранус сака да се ослободи од све, не акцептира ништо, не сака ништо, сака да си биде сам, да ужива во своето, да не сака да слуша на правила. Сега, тие две планети доаѓаат во сукоп и они не се сакаат. Што се случува во народот во тој момент? Па народот се дели. Се дели на добри и лоши. Тие што имаат тек, тие си се добрите, тие што немаат, тие се лошите. А дали е тоа добро, ја да ве прашам сега? Дали е добро да се делиме? Па сигурно дека не е добро да се делиме. Ние сме сите едно. Ние сме сите исти. Тоа да не се заборава. Ние се раѓаме и ние умираме. Тоа да не се заборава. Никој нема да живее 10.000 години. Еден ден сите ќе не нема. Значи, дали со или без, ние еден ден и така ќе мораме да напуштиме нашето тело. Само тоа сакам да ви спомнам, дека има другите што се плашат. Си викат, не, дајте ми 2, 3, 4, 5, ја сакам затоа што ја се плашам од смртта. А зашто се плашите од смртта? Дали со тоа или без тоа, ние сите мора да го напуштиме нашето тело. Сите. А кој знае кога? Тоа знае само универзумот. Кога ќе ни дојде денот, ја стално тоа така го викам. Кога ќе ми дојде денот, тогаш. Во астрологијата тоа сигурно може да се види, ама не сме да се каже.
Поред тоа и секогаш астрологијата мисли на нешто позитивно. Ние подовише ги гледаме нашите потенцијали. Како можеме да ние како човечанство да се развиеме, да дојдеме на друга свесна состојба. Значи да се вратам пак на таа темата, каде што луѓето, каде што сега нас, што се случува таа психолошка борба, ние сме поделени на добри и лоши. Значи, на психолошка борба, психолошка војна се случува. Дали е тоа добро? Па сигурно дека не е добро за сите нас, не е тоа добро. Што се случува понатаму, ако што знаете, реков и спомнав дека Јупитер има тука една голема улога. И Јупитер крај на декември се враќа во својот втор домицил во знакот Риба. Што може да очекуваме со Јупитер кој ќе влезе, па да ни биде на сите малце полесно. Ајде да речем да ни биде нешто полесно, целата година ќе биде во знакот, ќе владе Јупитер, ќе биде владар на 22-та година, меѓутоа дури од почеток, астролошки гледано, од 21 март. Значи, до 21 март ќе биде владар уште Сатурн. Може знаете, може да се сетите. Јас сум зборувала во прошлите видеа дека Сатурн е владар на 21-та година. Значи, што доживеавме сега и уште ќе доживееме до март. Што може да очекува? Па уште ќе мора да идеме по структурите. Уште мораме да ги пратиме законите. Дали сакаме или не. Па сега тоа секој од нас може да си даде своја одлука за себе, да се одлучи дали сака тоа да го прати или не. Меѓутоа Јупитер кој ќе дојде тука во знакот Риба ќе се надеваме, ајде сите да се надеваме дека нешто добро ќе ви биде. Јупитер стои за вербата, за нешто да верувам во тоа, дека ќе биде добро и сигурно ако веруваме во тоа, само тогаш тоа може да ни се исполни. А не само да речеме, па сега, што ќе биде, нека биде. Па ако така кажеме, што ќе биде, нека биде, тоа и така ќе биде, што ќе биде, тоа ќе биде. И ти мораш после тоа да го прифатиш. Ако сигурно си убеден во нешто и веруваш во доброто, тогаш тоа и ќе ти се врати. Значи, ајде сега ние да најдеме едно решение, не само да очекуваме од Јупитер, он нас некако да не спаси. Можда ќе се измислат други лекови да не спасат. Можда нешто медицината уште понатаму ќе се развие. Ама што е сега тука поентата? Поентата ние како човечанство, како народ, да најдеме свое решение, да си ја спасиме нашата планета Земја, нешто прекрасна планета во каде што живееме во неа, бидете свесни за тоа, ништо друго. Каква преубава планета живееме. Неа да ја спасиме. Неа да ја спасиме. Затоа што ако неа ја нема, ќе не нема ни нас. Дали вие тоа го знаете? Ако ја нема планетата Земја, ќе ја не нема и нас. Тоа не го заборавајте. Како не да ја спасиме? Па ајде да на прво место, ние заедно, како човечанство, да не ги делиме луѓето. Да не кажуваме, ово има, ово е добар, ќе го пуштиме, ово нема, овој не е добар. Ајде, он иде у канта. Па дали е тоа убаво? Не е убаво. Кармата се враќа назад. Све што правиш се враќа назад. Исто тоа никој да не го заборави. Све лошо што правиш на некого ти се враќа назад. Можда не во овој живот, во другите инкарнации ќе го добиеш 3 пати полошо назад. Значи сега да најдеме заедничко решение. Како? Па да не го делиме народот. Ајде да бидеме сите едно нешто. Да бидеме сите Јупитер.
да веруваме во доброто, да дозволиме секој да има свое мислење, да го акцептираме другото мислење, да го акцептирам другиот човек како што он мисли, а не да речам, ај, ти што мислиш, тоа е погрешно. Па добро, ти ако имаш друго мислење, тоа го акцептирам. Ајде да одиме да се веселиме. Можеме ли тоа така да го направиме? Тоа би било супер, супер нешто. А не да се караме и да речеме, еве, ти имаш друго мислење, ајде губи се тука. Не, окей, ти имаш друго мислење, јас тоа го акцептирам, ајде да не зборуваме на таа тема, што има други убави теми. Ајде да се веселиме. Тоа сигурно ќе ни донесе многу, многу убави сеќавања, многу убави моменти во животот. Ете, драги мои, се надевам дека ви дадов една информација за 24 декември и дадов да ве инспирирам, ви дадов една идеја, може малце да размислите на тоа. Ако ви се свигаше ова видео, лајкувајте го, делите го и се надевам се слушаме до скоро. Чао!